Имено пријавената БКС во својство на службено лице, избран министер во владата на Република Северна Македонија за Министерството за култура, на 19.2.2024 година ја злоупотребила својата службена положба и овластување со неизвршување на својата службена должност на начин што подонесена одлука од Советот на град Скопје и заклучок од владата за пренесување на правото за реконструкција, доградба и надградба на постојниот објект универзална сала во Скопје, како и посклучен договор за регулирање на меѓусебните права и обврски помеѓу град Скопје како собственик и Министерството за култура како нов инвеститор, и покрај тоа што Министерството било задолжено да ги спроведе необходните постапки за доделување на сите потребни договори за целосно и комплетно завршување на реконструкцијата на објектот, иако согласно одредбите на Законот за јавни набавки, била должна да спроведе нова постапка за јавна набавка за избор на најповолен изведувач на работите за доизвршување на реконструкцијата на објектот.